Борачите на Балканец кои освоија три медали и еден пехар на Балканското првенство во борење за пионери и кадети во Мурска Собота во Словенија, денеска беа примени од страна на градоначалникот на Штип, Благој Бочварски. Ова е еден начин како боречкиот клуб Балканец се враќа на правите патеки и ова е вистинскиот начин како треба да продолжиме да работиме сите заедно во интерес на спортистите и да ги поддржуваме сѐ повеќе да напредуваат во идниот период. Особено сум горд на овие млади деца, пионери и кадети, кои што направија резултати, очекувам дека во иднина како врвни борачи, врвни спортисти ќе донесат резултати и од европски, и од светски првенства, и од олимпијади, да ни се гордее градот и Република Македонија. За заменик претседателот на Боречката федерација на Македонија, резултатот беше очекуван по напорната работа. Направивме како федерација добра организација и направивме добри услови, значи оваа работа со пионерите не е случајна, бидејќи веќе цела година се работи на тоа поле, значи да постигнеме големи резултати во пионерска конкуренција. Имаме направено преку седум кампови, значи кои беа собрани од сите клубови во Македонија. Задоволни од настапот, секако, се и селекторот на репрезентацијата, како и претседателот на Балканец. Деца се бореа храбро, освоија, станаа балкански шампиони. Тоа е голем успех за Македонија. Се надевам 2018 година медал од европско. Ова е еден голем резултат. Многу години наназад не сме освоиле вакви резултати во пионерска и кадетска конкуренција. Значи, една голема благодарност до младите амбасадори наши, борачите, спортистите и до поддршката на градоначалникот. Најсреќни за големиот спортски успех секако се младите борачи. Ја освоив петто место. Сакам да се заблагодарам на градоначалникот и на раководството што ни овозможија да отидеме на Балканското првенство. Јас сум Ненад Панов, освоив бронзен медал. Колку време се занимаваш со борење? Па јас се занимавам 8 години. Овој успех е за мотивација да продолжам да тренирам како и до сега и да освојувам уште поголеми награди. Јас сум Стефан Штерев, освоив сребрен медал. Сакам да се заблагодарам на потпретседателот на федерацијата, на претседателот и на претседателот на боречкиот клуб Балканец. Инаку, македонската репрезентација во Словенија настапи во конкуренција на 12 репрезентации, меѓу кои малата Македонија заврши првопласирана пред втората Романија и третопласираната Бугарија.